Американскиот амбасадор во Македонија Пол Волерс денеска престојуваше во работна посета на општина Чешиново Облешево. Разговараше со градоначалникот Личков за тековните проблеми во работењето на општината, а се сретна и со членовите на советот. Посредбата ја даде следната изјава. Very great pleasure for me to be here today with Mayor Личков. Многу ми е задоволство што сум во овде со градоначалникот Личков на овој убав ден за да чујам што се случува во неговата општина. Јас го имам ова кажано и веројатно го имате чуено дека најважниот елемент на демократијата се градоначалниците бидејќи тие се најблиску до луѓето и знаат што народот сака. Говоравме за предизвиците со кои што се соочува, за неговата намера за подобрување на инфраструктурата во општината и мислам дека неговата можност, неговата способност да ги разреши тие проблеми ќе бидат тест за демократијата, бидејќи тој знае што неговата конституенца сака. Разговаравме за неговата желба да подобри вработеноста овдека, да ја подобри инфраструктурата, бидејќи како градоначалник знае што му е потребно на народот. И исто така спомнавме дека имаме доброволец на мировниот корпус кој што работи во училиште овде, помага на во општината во изучувањето на јазиците. Тоа е добро влијание за регионот, влијанието на доброволецот на мирот кој што му помага на децата да учат англиски. Сакам да му се заблагодарам на градоначалникот, тој има многу нови идеи кои што ќе бидат кои што се за прогрес на овој регион за војднината. Посетата на амбасадорот Волерс за градоначалникот Костадин Личков значи можност за воспоставување на плодна соработка од која ќе произлезат бројни активности. Го запознав со сите и тековни работи кои ги имаме во моментот и проблемите кои се на ниво на општина Чешиново Облешево. Со разговорите дека и понатаму ќе имаме поддршка од американската амбасада, се надам дека ќе имаме. Проблемите се јасни дека во општина фали инфраструктурата, со тоа што мојата борба ќе биде во наредните 4 години да го подобрам условот на живење со инфраструктурата во општината Чешиново Облешево. Се најавувале некоја инвестиција? Не, моментално разговаравме само за проблемите и се надам дека во блиски иднина ќе имаме и такво прашање. Ова не е прва средба, се надевам дека ќе има и повеќе средби со тоа што ќе дојде до тај мовет. Амбасадорот Пол Волерс и градоначалникот Костадин Личков го посетија основното училиште Страшо Пинџур во село Чешиново.